civilmedia.mk. Slobodno, независно, отворено. Да, јас релативно сум нов директор во агенцијата, поточно кажано 5 месеци. И наследив една агенција од моите претходници со отворени врати, кои што имат огромна соработка со невладините организации, со други институции во врска со највидните 5 гранки од нашето општество, односно со образованието, културата, правечната застапеност во јавната администрација, употреба на јазици, символи, медиуми на јазиците на заедниците. Поточно кажано, околу тоа можеме да кажеме дека сите креирани политики во врска со помалобројните заедници од владата, од државата, сме контактирани од сите институции. Поточно кажано, со донесувањето или во тек што се донесува новиот закон за образование, за дигитализацијата, кај што имавме некои спорни моменти, му дадовме некои препораки на Министерството, кои што мислиме дека ќе биде многу подобро за заедниците. Исто така имаме одлична соработка со Министерството за култура и Управата за култура, што е при Министерство за политички системи и односи меѓу заедниците. Во врска со правичната застапеност во јавната администрација, ние во последните 2-3 години гледаме дека има добро подобрување во тие сфери. Поточно кажано, можеме, ако сакаме, и со новите објавени бројки од Министерство за информатичко општество и администрација да ви презентирам накратко. Ние, како што знаете, ние ги представуваме заедниците кои што се споменати во преамбулата на Република Северна Македонија, и тие се турци, роми, срби, божнаци, власи и за жал што стојат уште околу 20 други заедници кои не се споменати, стојат како други во преамбулата, и со тоа до крајот на 2020 година турци во јавната администрација се вработени 2437, односно 2,18%. Роми имаме 1578, односно 1,41%, срби имаме 1295, односно 1,16%, бошнаци имаме 567, односно 0,51%, и власи имаме 551, односно 0,49%. Ние релативно гледаме дека бројките се подобруваат секоја година на подобро. Но за жал, според рамковниот договор, треба уште многу да работаме на овој случај и секојдневно ги следиме ситуациите во ова болна тема на заедниците. Бидејќи, како што и вас ви е познато, во денешницава имаме балансер за вработување. И тоа на нас, како припадници на помалобројни заедници, и јас тоа можам да го кажам со задоволство, припаѓам на турската заедница, ни представува еден проблем за вработување, но со тек на време мислам дека ќе се најде решение да се надмени и таа пречка. Како ги правите, по кој систем ги направивте, еве, например, тие препораки до Министерството за образование и наука во смисла на новите реформи, дигитализација и тоа? Преска спомнавте дека имате препораки. Дигитализација во образованието, што... Да. Како ги правите препораките? Како ги прибирате и според што ги правите? Ние мислењата можеме да ги прибирате. Да. Нашите мислења од терен што ги набавуваме. Да. Почесто ги посетуваме ние руралните средини, кај што живеат повеќе од помалобројните заедници, и ги следиме нивните ситуации, какви им се можностите и така натаму.
Имавме еден европски проект кој што ни помина многу добро и со тој проект ние успеавме да ги посетиме околу 70% од школите во руралните средини и имаме една представа која што мислам дека многу добро би било да се отиде на место да се истражуваат работи. На терен. Да, на терен. Први треба да почнеме од дома, фактички, од самите нас. Ние како институција прв пат од формирањето на агенцијата од 2008 или со почеток од 2010 година со буквално кажано со работа на агенцијата, прв пат поделивме државни пари за поддршка на невладини организации на заедниците. И со задоволство можам да кажам дека многу успешно ја протеравме работата со нашите професионалци кои се вработени во агенцијата за стварување на правата на заедниците. И тука можам да кажам дека буквално од сите заедници имавме представници кои аплицираја, имавме околу 40 апликации, поддржавме околу 15 проекти и буквално ме радува вистината што сите аплицираја од сите заедници кажано и гледавме односно комисијата разгледуваше кои се најдобри и во тие 15 најдобри проекти се најдоа сите заедници. И тука ние како институција мислам дека не ги дискриминиравме ни една заедница. Сега можностите реално беа мали. Сумите беа мали, али за почеток од оформување на агенцијата прв пат да се доделат државни пари, тоа е според мене еден голем напредок на агенцијата. Кога ќе дојдеме во турската, односно во мојата заедница, не можеме да кажеме дека работите се чисти, кристално јасни, така натаму. Мораме вистината да ја гледаме и да работиме на таа тема, да се подобрат работите. Поточно кажано, во најголем проблем ние како турска заедница имаме во правичната застапеност во јавната администрација. Со балансерот имаме случаеви како и останатите заедници, како и ромите, како и божнаците, но со тек на време би требало да се најде решение и со напори работиме на тој случај да се отстрани. Ви благодарам. Како се снаоѓате со застапеноста не како се снаоѓате, туку како ја гледате застапеноста на заедниците во медиумите? Дали сте доволно, дали се заедниците доволно застапени, бидејќи ние гледаме, например, има приватни телевизии кои што се моноетнички, значи на еден јазик, или има пар телевизии кои што ги третираат двата јазици на двете поголеми, нели? Етнички заедници, освен во државниот сервис каде што има има посебни редакции, тука мултикултурата не се гледа, всушност се гледа кај секого посебно, кај секоја етничка заедница посебно, а меѓутоа не се гледа како една целина. Во една телевизија да има застапеност од сите. Или евентуално има по еден презентер кој што е, да кажеме, од друга етничка припадност, меѓутоа како да е асимилиран и така нешто. Кој сака нека, или ако сака сите кој е може. За жал, заедниците можат да следат на нивните јазици само на јавниот сервис на Македонска радио телевизија и тоа ги има и на турски јазик, и на ромски, и на влашки, и на бошњачки, на босански или босански јазик. Босански, извин. И на босански јазик, но ние со
Джелио имавме на средба со директорот на Македонска радио и телевизија и ги следиме работите кои што им не достасуваат на редакциите на заедниците, како што се камери или па кола ќе треба за некоја рурална средина, некоја емисија да се снима, кола ќе треба да се обезбеди. Овие проблеми ги имаат редакциите на заедниците, што треба да ги информираат фактички од јавниот сервис луѓето пред 10 дена. Значи јас не можам да знам сега пред 10 дена што ќе има после 10 дена некој настан кој ќе го организира цивилно. Сега карикирам. Затоа треба да се подобрат ресурсите се тие ограничени, ресурси, да. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.